По повод отворениот ден, Ротари клубот Кочани Виница во ресторанот Александар Парк во Виница организираше отворено предавање на тема „Користење на ИПАРД фондовите во основни средства и изведба на фотоволтаични системи“. Преку ова предавање, предавачите и членовите на Ротари клубот Кочани Виница пред присутните ја презентираа ИПАРД програмата и користењето на средства од неа преку Фондот за иновации и технолошки развој, како и изготвувањето на проектната документација. Ние како Ротари клуб Кочани Виница работиме и една од авениите на делување, покрај другото, да помагаме на ранливите категории преку здравството, образованието и, овај, екологијата, секако една од главните авении на делување е и поддршка на стопанството. Зошто на стопанството? Па затоа што само преку стопанството можеме повеќе да направиме за нашата локална заедница. Затоа денес ги доведовме тука како излагачи и предавачи и Eco Globe консалтинг услуги, излагач госпоѓа Билјана Тончева и госпоѓа Даниела Спирова, компанија која веќе 10 години работи уназад само на европски проекти во соседна Бугарија, одскоро и кај нас тука присутни. FX Electrical, изведувач, изведба на фотоволтаични системи, господинот Зоран Митревски, Камел Солар, хибридни фотоволтаични и термални колектори производство, господин Илија Насов, Џон и Џони проектна документација, господин Илија Петрески. И секако, нашите стопанственици и претприемачи ќе добијат многу информации, она што можеби е најбитно, како да се исфинансира еден таков проект на денешново излагање. На предавањето беа опфатени повеќе теми од проблематиката на фотоволтаичните системи, монокристални и поликристални модули, on-off grid системи, Фрониус инвертери, припрема на проектна документација, изведба на фотоволтаични системи, регулаторна комисија за енергетика, лиценци и откуп на електрична енергија, обезбедување на финансиски средства и кредитирање. Ротари клубот Кочани Виница не застанува тука и во наредните месеци ќе организира активности преку кои ќе помага на локалната заедница.